Благодарам, претседателе. И мојот амандман е сличен како амандманот на колегите кои претходно го образложуваа. Се однесува за изградба на меѓународен пат Пехчево – Симитли, Република Бугарија, преку местноста Ајдушки кладенец. Износот на средствата кои ги барам со овој амандман е 494 милиони 500 илјади денари. Почитувани колеги пратеници, Пехчево како општина се наоѓа на крајниот исток, на границата со Република Бугарија. Постои долгогодишно негување на добрососедски односи меѓу Пехчево и општините со кои што е избратимена. Тоа се општини од Република Бугарија, Кресна, Симитли, Јарокуда, и овие добрососедски односи секоја година се продлабочуваат, се подобруваат преку традиционалните културни манифестации, како и размена на искуства од образование, од детската заштита, како и другите области на општественото живеење. Зошто бараме средства за изградба на овој меѓународен пат? Имено со изградбата на патот би ја приближиле Република Македонија, не само Малешевијата и Пехчево, кон коридорот кој преку Солун, Кавала води кон Турција и како најблизок пат до Блискиот Исток. Со тоа би се подобрила трговската размена на стоки и услуги од двете страни на границата и би се подобрила локалниот економски развој на општина Пехчево, која како мала општина и како со ограничени ресурси има многу мала можност за вработување и задршка на млади образовани кадри во општината. И во претходните амандмани кажав дека миграцијата град село, село град Пехчево и градовите во источниот регион на Република Македонија и Скопје е поголема, меѓутоа се повеќе млади се иселуваат надвор од државата. Значи, како дел од заложбите на оваа влада и верувам на секоја идна влада е да ги задржиме граѓаните во родните огништа, во родниот крај, се со цел да тука создаваат, тука ги подигаат своите семејства, меѓутоа и тука да се реализираат како успешни граѓани на Република Македонија. Средствата кои што се бараат, преведено во евра, изнесуваат околу 8 милиони 27 597 евра. Сакам да нагласам дека ова не е нов проект, ова е проект кој што е стар уште од далечната 1995 година, како меѓудржавен договор меѓу Република Македонија и Република Бугарија. И уште во тој период беше изградена физибилити студија и почнати се почетните работи околу реализација на проектот. Ја очекувам дека ќе го поддржите, се во интерес на отварање на Република Македонија на сопствените граници во време кога се случува глобализација, кога цел свет се стреми кон обединување. Благодарам.